Поздравен термин за уште едно ново издание на Прес-центар на интернет фреквенцијата на МТ телевизија. Почитувани гледачи, ви благодарам што не следите. Во оваа емисија, во ова ново издание, разговарам со господин Томе Димишковски, имено член на извршниот комитет на политичката партија Единствена Македонија и носител на листа за советници на Кисела вода. Ке го поздравам мојот вечерашен соговорник и гостин, со кого ќе проговориме малку повеќе за сето она кое што се одлучи ново за Единствена Македонија на Централниот комитет кој што се одржа неодамна во Охрид, меѓутоа и за идните планови, визија можеби за во Советот на општина Кисела вода како иден кандидат за советник токму во оваа Скопска општина. Јас нема да должам во најавата, господине Димишковски, ви благодарам што ја прифативте мојата покана да бидете дел од Прес-центар. Ние сме се дружеле и во телевизиско издание на МТ телевизија во малку поинаков формат, меѓутоа и ве повторно ви благодарам што сте дел од нашата телевизија. На самиот почеток како сте? Благодарам добро и благодарам за поканата и можноста да се искажам како носител на советничка листа во општина Кисела вода на претстојните локални избори. Новина за сега, меѓутоа не ново кај вас, односно вие ми споделивте дека два пати веќе сте били дел од советот на општина Кисела вода. Во два мандата имам. Да. Во првиот мандат на Маријан Ѓорчев и во вториот мандат на Маријан Ѓорчев се погоди да бидам За кој временски период говориме? Тоа е во периодот 98-2002 и 2009-2012. Како функционираше локалната самоуправа во тој период? Еве можеби на самиот вовет и почеток да направиме една паралела со сето она кое што сега се случува. Па да ви кажам, во првиот мандат кога тогаш бев од Социјалдемократскиот сојуз. Јас бев долгогодишен член на Социјалдемократскиот сојуз, но поради познатите промени на политиките на врвното раководство, јас меѓу првите го напуштив Социјалдемократскиот сојуз. Тогаш бевме ние 8 против 17 други, но можам да кажам дека за разлика од централно ниво, ние на локално ниво, тогаш сите советници 27 беа. Гласавме за едногласно за усвојување на статутот и на деловникот за работа на општина Кисела вода. Што за жал многу пати не се повторува таа како да кажам можност за сите трезвено, одговорно и исплотено да делуваат, затоа што тука кога веќе ние стануваме советници во општините, тука веќе нема политика. Да, ајде за улогата на советникот во локалната самоуправа. Никако како навистина да го мешаме со политиката, со партиските влијанија, луѓе кои што излегле од партиски штабови. Меѓутоа, еве, која е конкретно целта и улогата на советникот како представник на жителите во една општина? Тоа почнав да го говорам. Да ја довршам мислата дека штом ќе бидеме изван, ние сме представници од политички партии. Секоја политичка партија целта е крајна да освои власт. Дали на локално, дали на републичко, на државно ниво. Но, кога ние ќе станеме советници, тогаш завршува партиската работа. Започнува работата на советник во општина Кисела вода за сите граѓани, зашто таму има представници од различни политички партии. Патот за да се дојде до советник е можеби преку политичката партија или независен, без разлика, но кога ќе се дојде таму, завршува тоа. Сега, штом дојдеме на местото на советник во една општина, тогаш треба да размислуваме све што е потребно општината да направи, да го подобри животот на граѓаните во општината. Колку од друга страна, обичниот човек или жител или гласач го бира човекот од народот за представник и советник во својата општина, а не човек од можеби матичната политичка партија? Тоа е многу сериозно прашање. За жал, ние се уште сме веројатно во детските болести на демократијата и се уште
остануваме во тоа дека сме во друга политичка партија и советниците од некоја друга опозициона или спротивна или не знам како да кажам политичка партија, ние треба да се трваме меѓу себе, да се докажуваме партиски дека ние сме појаки, не. Нема тука јас сум посилен од овој или од оној. Она што ќе го дискутирам и она за што ќе се залагам за остварување, за потребите на граѓаните, тоа е основното правило и основната идеја водилка која треба да не води сите оние кои што ќе бидат советници во една општина. Долгогодишен член на Социјалдемократскиот совет, меѓутоа денес во една сосема друга крајност од политичка партија, зашто токму Единствена Македонија? Па препознав многу добри работи во програмата на Единствена Македонија и на крајот од криштата во контекстот на сите оние случувања последниве 10 години што ги имаме, чинам дека е редно активистите, членовите на партии, на помалите партии, треба да добијат доверба да водат локално ниво или државно ниво. Затоа што ова што досега се случуваше, гледаме до која дереџа, до која состојба сме дошле во државата. Ние наместо да напредуваме, ние назадуваме. Затоа што најмалку сакам да говорам сега на државно ниво, на партиските влијанија, на сите тоа, сакам да останам во рамките на општините, на кисела вода, на советниците и не знам колку пати, секогаш ќе повторувам, ние мора да работиме за интересот на граѓаните, работејќи за нив, работиме и за себе. Зашто ние сме дел од граѓаните и тие треба да не препознаат со тоа наше делување во општината. Не да се трваме да се препукуваме или надгласуваме за нешто што е пресушна потреба да се реши од инфраструктура, од било што во општината. Каков е вашиот став? Колку денес советниците, па еве и политичарите се блиски до обичниот граѓанин, оној од кого го бараат гласот плюс на изборите? И колку се транспарентни и отчетни, така ќе кажам, сите излегуваат некако со отчет, меѓутоа колку навистина се отчетни пред своите гласачи? Многу добро прашање. Мислам дека отчетноста е најслабата страна на било која власт досегашна. Се надевам дека отчетноста ќе стане обврска, ама правата отчетност. Нема криење вистината, иако сме сгрешиле. Доблесно е да си ја признаеме грешката, да кажеме да, тука сгрешивме, ќе направиме тоа, ова или она, за да таа грешка не ја повториме, односно ако може да се исправи, да ја исправиме. Така што секогаш советниците мора да имаат пред себе дека се во служба на граѓаните, не обратно. И граѓаните ќе препознаат преку активноста, односно преку сето она што се случува во општината и одлуките што Советот на општината ги донесува, ќе препознаат граѓаните, оние што гласаат. Што е, впрочем, тоа низ мојот пример да кажам. Првиот пат јас влегов, нели, за вториот мандат имавме како советничка листа двојно повеќе гласови од претходниот пат. И за 4-5 гласа, вториот од листата на советници каде што бев носител не влезе во ова. Значи, се надевам дека и овој пат ќе препознаат граѓаните дека искрено сакам да придонесам, имам некое искуство веќе, така што за кој Томе Демишковски ќе гласат граѓаните сега? Вие сте биле во повеќе сфери, каде најмногу можете да дадете? Па, видите, во вториот мандат кога покренавме една многу добра иницијатива која што и долго години траеше, а тоа е школските надпревари во кошарка, малфудбал, одбојка и ракомет. И машки и женски. Имаше по 5-6 основни училишта, оти тука е нашата ингеренција како совет, како општина во основното образование. И чинам дека тука треба големо внимание да се посвети. Ние имаме повеќе училишта низ општината. Имаме спортски сали, спортски терени.
тие треба според мое мислење, како поранешен спортист, кошаркар, дека тие треба во принцип 24 часа да бидат отворени за после школските обврски на учениците за физичко воспитување, тие да бидат отворени за школски екипи, малски екипи, да бидат во функција, да бидат употребени, а не 8 сата, 6 часа и другите 18 часа празни, неискористени. А имаме едно чудо таленти во спортовите. Колку е според вас силата, знаењето и искуството на повозрастните и енергијата можеби на подмладокот можат навистина да ги дадат најдобрите резултати, па еве конкретно и кога станува збор за совет на локално ниво? Па, видите, тука би го нарекол политика, но политика за развој на, да речеме, на спортот, на културата. Тука треба да се досрчи, затоа што ние имаме длабоки корени во културата и имаме длабоки предиспозиции за спортување. Ние сме давале спортисти во сите сфери на спортот. За културата да не говорам, за фолклорот поготово. Ние сме во принцип светски прваци во фолклорот. Ние сме оно што е Бразил за фудбал или што некогаш бил Бразил, тоа е нашиот фолклор за светот. Така што тука треба да се насочи вниманието плюс на сето тоа придонесуваме во една воспитна мерка на младите. На навикнување на младите еве во спортот, да навиваат не само да играат, туку и навивачи, децата кои што фала Богу ги направивме тие 35 сали, од кои што 2-3 сали има во општина Кисела Вода изградено, треба децата кога спортуваат нивните другарчиња да ги бодрат, но и да се навикнат дека во спортот некој ќе победи, некој ќе изгуби. Да се навикнат дека и ако се изгуби, тоа треба да биде мотив за подобра работа, помакотрпна работа, по истрајна работа, за да може да се достигне противник или да се надмине она ниво во кое што е веќе постигнато. Да, локалните избори веќе ни се на прагот, предстојните локални избори, полека завршува 4-годишниот мандат на актуелните градоначалници. Во Кисела Вода се работеше, се градеше, предпоставувам дека ќе одите со некои клучни, приоритетни проекти и визија за општината за кои што сметате дека се важни да се почнат во новиот мандат на идниот градоначалник. Предпоставам тоа ќе биде и во вашата програма. Што е клучно ете што ќе понудите конкретно за оваа скопска општина? Во кој дел? Сето ова што го говоревме досега за граѓаните од сферата на урбанизмот. Во претходниот мандат, вториот мандат, јас бев претседател на комисијата за урбанизам во општина Кисела Вода. И се обидував да се задоволат сите законски норми, дури изреагират на администрацијата во Кисела Вода, која што при одобрувањето на проектите за градба влијаеше во изгледот, архитектонскиот изглед на проектираната зграда, куќа или градба. Тоа треба да остане кај архитектите. Има норми во урбанизмот, во смисол на габарит, ширина, височина, од соклето до баџата. Едно време почнава во администрацијата да велат на секој прозорче базиче чехете. Тоа не го вели законот. Тоа го вели архитектурата. Вие сте урбанисти, не се архитекти, оставете му на архитектот. Има конкретен пример на барање. Надградна поткровје, добиена дозвола, проектантот прави една коса линија и целата застаклена. Овие му викат, не, има 4 прозори на секој прозорче, баџиче. Предпоставам во фокус ќе биде да разбирате, спортот. Да, фолклорот задолжително ќе инсистирам да се формираат фолклорни групи во училиштата. Оние фолклорни ансамбли што останале од многу што ги имавме во Кисела Вода и во градот Скопје, да добијат простор да можат да вежбаат, да ги вршат своите подготовки за настапи
во училиштата, секако и спортистите, сите спортови кои што се за сала, вклучувајќи ги и индивидуалните спортови. Во Охрид, вашата матична сега партија одржа Централен комитет на кој што се донесува и некои новини, меѓу кои што и некои комисии кои што ќе делуваат внатре во партијата и секако листа за советници. Како ќе настапи единствена Македонија на предстојните локални избори? Има ли советници, кандидати за советници за поголемиот број од скопски општини? Малку повеќе за тоа да откриеме. Да. Имаме во скоро сите, освен аеродром, во скоро сите скопски општини. Јас не присуствував за жал на тој централен комитет во Охрид од фамилиарни причини, но бев консултиран, ми беше понуден и јас прифатив да бидам носител на оваа листа и мој приоритет ќе биде делот од вкупната програма на партијата, што може да го преточиме како активност во општина Кисела Вода, се во интерес на граѓаните. Познати ли се имињата на останатите советници? Се уште не, имаме до 13 време, се уште. Така, меѓутоа верувам дека повеќе се знаат. Господине Демишковски, сте биле во далечните години дел од локалните политики, дел од носењето на локалните политики. Еве, посакувам и верувам дека и во иднина ќе доживеете успех, меѓутоа моето прашање е колку амбицијата и колку посветеноста останува иста за вашата општина, колку би можеле да придонесете и дадете за... Може би мотивите и посветеноста и одлуката повторно да се кандидирам за советник во општина Кисела Вода е тоа што веќе имам искуство и чинам дека можам се уште да придонесам за граѓаните на општина Кисела Вода. Затоа би ги повикал да гласаат за советничката листа на Единствена Македонија. И благодарам. Така, и при самиот крај, јас сакам да заокружам и можеби малку и со приватни прашања, меѓутоа и со прашање од типот колку денес граѓанинот, оној кој што го дава гласот, му верува на политичарот, дали можеби станува збор за веќе докажани политичари или некако како да ни треба некоја нова сила, нови политичари кои што ќе донесат промени, новини, колку вашата партија е спремна и научила можеби од грешките во минатото, како да настапи на следните избори? Исто многу добро прашање, но за жал тука поврзаноста помеѓу општинските политики и државните политики нешто се преплетува, туку државните политики влијаат многу негативно на довербата на граѓаните во политичарите. Може би тоа ќе ни биде најголемиот предизвик, може би тоа ќе ни биде и најголемата пречка да можеме да ги убедиме граѓаните дека ние како Единствена Македонија сакаме и единствено сакаме да работиме она што им е потребно на граѓаните. И заради нив се кандидираме, тие ни се мотивот да се кандидираме затоа што досега многумина граѓаните беа, да кажам, превеслани, да не кажам некој потежок збор. Се ветува многу пред изборите, ама извршувањето на ветеното после изборите многу пати знаело да не биде ни започнато или започнато, ама маргинално, многу малку спроведено. Од друга страна, верувам и Мотив Плюс, нешто поинакво, поразлично да понудите на гласачкото тело, како партија. Како се полнат батериите овие денови? Предпоставувам дека сте ангажирани во партијата и надвори. Се пишува ли поезија? Да, секако. И настапувам кај Сдруженијето на пензионери од аеродром. Ние имаме секој последен вторник средби, така што читаме поезија. Колку се дружат пензионерите од скопските општини? На тој начин, во библиотеката Страшо Пинџур исто, во заводот, поранешен завод за осигурување на Македонија. Општина Центар, ако не се лажам, ги собра оние кошаркари? Да, јас бев меѓу нив, јас бев меѓу нив. И чекаме сега во салата кој ќе биде спремен за пуштање, да учествуваме во тоа свечено
отворање на Да, мислам дека и салата се на донесе работнички. одлука дека ќе имате почестено место секогаш на надпреварите напред, тоа е. Чинам дека е тоа редно, зашто другите држави тоа го практикуваат, или градови, или клубови, или федерации спортски го практикуваат. На крајот од криштата ништо не почнува од некој што сега ќе дојде. Така. Некој пред него нешто работел. Нешто направил. Така, ние ставивме темели од првото влегување во прва лига како Така. кошарка клуб работнички, потоа дојдеа други, трети кои што тоа го продолжија, постигна уште подобар успех од нас, но продолжија, не почнаа од почеток. Така. За жал, кај нас во многу сфери, да не речам во сите сфери, доаѓаат нови луѓе и мислат дека од нив почнува се. Не. Тие треба само да продолжат Некој и некогаш да го направат направил подобро од оно истото. што направил тој пред него. Ете, може би Тоа ми е еден од настави. мотивите, исто и овој пат јас како советник да бидам носител на листата во Киселево, дека сакам да продолжам онаму како што тие застанали, ако нешто не завршиле да завршиме, ако нешто не почнале да почнеме, односно да продолжиме тоа што треба да биде надградба на оно што поминало досега. Така, убаво речено, ете може би јас ќе се надоврзам на ова и настан и случување во кое што не би требало да се замеша политиката, бидејќи Никако. тоа навистина е надвор од политичкиот домен. Ќе упатиме една порака овде до нашите гледачи кои што ќе го погледнат ова интервју и со тоа полека ќе го заокружуваме разговорот. Ете, како иден носител на листа за советници на Киселавода? Мојата порака е дека на избори и на гласање треба, да не речам мора да се излезе, затоа што мора да изгласаме луѓе кои што ќе работат за граѓаните на општина Кисела Вода. Јас се надевам дека сум тој, јас сум еден од вас и ќе работам за вас. Благодарам. Ви благодарам, господине Димишковски, за издвоеното време. Ви благодарам за разговорот, за информациите, за она кое што го споделивте во прес-центар на М телевизија. Ви посакувам успех и секако да се видиме за други приказни пред ТВ камерите. Поздрав и довидување. Довидување. Овде и вас, почитувани гледачи, ќе ве поздравам. Во ова издание од прес-центар разговарам со господин Томе Димишковски, член на извршниот комитет на партијата Единствена Македонија и носител на листа за советници за општината Киселавода во Скопје. Ви благодарам што не проследивте, ви ветувам нова средба, до тогаш останува да ве поздравам. Довидување.